македонскиот шампион работнички во пресрет на дуелот со финскиот првак Хелсинки во квалификациите од Лигата на шампионите. Разговараме со играчот за врска Благоја Тодоровски околу очекувањата од првиот дуел во Скопје. Па добро, нормално, како што кажа и тренерот Ангеловски во некои изјави дека фаворит е Хелсинки на овој натпревар, така и ние го гледаме и самите играчи овој натпревар. Хелсинки е нормално фаворит, но сепак играме дома пред наша публика на градски стадион, каде што сите момци се спремни како психички, така и физички да го дадат својот максимум на оваа утакмица. И нормално да се одигра како што треба, да се даде максимумот, па јас се надевам дека со една добра пружена партија ќе извоеме победа во Скопје и без примен гол. Во овој летен период на рок имаше неколку промени во екипата, неколку нови фудбалери, како тоа ќе делува на вашиот тим? Па да, како што знаеме, двајца клучни играчи се го напуштиа работнички, Бажилиевски и Ворча Маневски, но ќе кажам, без секого се може, имаме нови и играчи кои што добро мислам дека се вклопија во екипата и се надеваме дека ќе биде све како што треба во оваа прва утакмица. Како да му се спротивставиме на Хелсинки во Скопје? Па нема ништо значи да менуваме како од претходните надпревари во првенството. Ние го негуваме тој офанзивен фудбал, така и ја мислам дека така и сега ќе настапиме на овој натпревар офанзивно, така игра работнички и така ќе настави мислам дека во Лига шампион.